Започнува дневникот на Канал Плюс телевизија. Добро вечер. Пред се да проследиме дел од главните настани на денот. Во Куманово денес е мирно. Почна процената на штетите од борбите меѓу специјалците и терористите. Жителите на Дива населба ја добија првата хуманитарна помош од Црвениот крст. Професијата на медицинските сестри е од витална важност во лекувањето на болните. Денес е Светски ден на медицинските сестри, најважната алка во лекувањето и нега на пациентите. Со мирен марш организиран во 23 градови во Република Македонија, граѓаните во 19 часот излегоа да изразат благодарност и поддршката кон македонската полиција. Граѓанскиот мирен марш за поддршка на полицијата несомнено го одбележа денешниот ден. За ова малку подоцна во вестите. А во Куманово денес е мирно. Комисијата излезе на терен за проценка на штетите за кои владата најави обештетување на недвижниот и движен имот во висина од 100% од проценетата штета. Владата ќе додели и финансиски наддомест на семејствата на загинатите борци и на учесниците во акцијата. Во Куманово денес е мирно. Комисиите формирани за процена на штетите започнаа со работа на терен. Земени беа податоци за сопствениците кои ќе добијат финансиска помош која ќе им ја додели државата. На седницата на владата на Република Македонија, разгледувајќи ја точката на дневен ред во врска со полициската акција во Куманово, владата одлучи на семејствата на загинатите припадници на безбедносните сили да се додели финансиски наддомест во висина од 70.000 евра по семејство во денарска противвредност. На најтешко ранитиот полицаец ќе се додели финансиска наддомест од 40.000 евра во денарска противвредност. На 4 полицајци кои се тешко повредени и хоспитализирани ќе им се додели финансиска наддомест од 35.000 евра по полицаец во денарска противвредност. На 19 полицајци кои се веќе оперирани заради потешките повреди или пак имаат потешки повреди, ќе им биде доделен финансиски наддомест од 25.000 евра по полицаец во денарска противвредност. На преостанатите 13 полицајци кои беа повредени и ранети во акцијата, ќе им се додели финансиски наддомест од 15.000 евра по полицаец во денарска противвредност. На припадниците на единицата за специјални задачи и на припадниците на единицата за брзо распоредување, кои беа ангажирани во полициската акција во Куманово, ќе им биде доделен финансиски наддомест во висина од 10.000 евра по припадник во денарска противвредност. На припадниците на посебната единица на полицијата кои беа ангажирани во полициската акција во Куманово, ќе им биде доделен финансиски наддомест во висина од 5.000 евра по припадник во денарска противвредност. Финансиски наддомест во висина од една месечна плата по медицински работник ќе добие и медицинскиот персонал ангажиран во време на полициската акција. Имено Кризниот штаб за заштита и спасување објави дека од утре, среда, започнува наставата во кумановските училишта како и во градинките, откако е констатирано дека ситуацијата се нормализира. Како малите и средни бизниси може да дојдат до финансиски средства од банките? Ова беше тема на денешната презентација на програмата и производите на Македонската банка за поддршка и развој, Европската банка за обнова и европските фондови за финансирање на претпријатијата. Центарот за развој на Источниот плански регион денеска одржа информативен настан за поддршка на малите и средни претпријатија. Ова е трети информативен настан, а презентациите се однесуваа на програмата и производите на развојот, програма за мали бизниси, Европска банка за обнова и развој и презентација на европски фондови и програми за финансирање на мали и средни претпријатија во Македонија. На денешниот настан покрај Македонската банка за поддршка на развојот и Европската банка за обнова и развој ќе учествуваат и повеќе комерцијални банки од Република Македонија кои што ги представат своите линии и своите пакети за поддршка на мали и средни претпријатија. Се надеваме дека со овој информативен настан малите и средните претпријатија ќе
добијат подетални информации за конкретните кредитни линии, можни извори за финансирање во наредниот период. Повеќе банки од Македонија ги презентираа условите за подигање кредити за развојот на предпријатијата, се со цел нивните фирми да се развијат, а сепак да не се задолжат премногу. Секогаш внимаваме со задолжувањето да биде до тоа ниво кој што ќе може да го подигне бизнисот, а да не го задолжи премногу за да не може да ги исплати средствата. Значи ние делуваме овде како финансиски советници, бидејќи понекогаш фирмата може да има премногу големи желби и идеи, значи треба постапно во развојот понекогаш да се оди и да се биде повнимателен. Што се однесува до заинтересираноста на основачите на предпријатијата, ваквите презентации и активности кои се во организација на Источниот плански регион пред се корисна едукација за нивното работење. Јас лично ме прашате дали до сега имам користена. До сега претежно се информираваме на условите и услугите кои што ги нуде банкарскиот систем у Македонија, заедно со Македонската банка за поддршка на мали и средни предпријатија. Меѓутоа, секоја сесија и вакви сесии се добри со цел подобро и побрзо да се уклопиме у развојот на малите и средни предпријатија, а јас доаѓам точно од тај сектор. Проектот за поддршка на малите и средни предпријатија е финансиска поддршка на Министерството за локална самоуправа и UNDP. Попладнаво во 19 часот во 23 градови во државата граѓаните со мирен марш излегоа да изразат поддршката и благодарноста кон македонската полиција и бранителите. Се работи за граѓанска активност инициирана од граѓанското движење за обнова на Македонија, на која поддршка му дава Издруженијето на бранители Бедем. Иницијативата поддршка на македонските безбедностни сили е начин граѓаните да изразат и потврдат благодарноста за патриотизмот на македонската полиција, за нивната професионалност и непоколебливоста во одбрана на нивната држава, на нашите животи, мирот и соживотот и владењето на законите. Граѓаните масовно покажаа почит за нивното дело. Екипи на Канал Плюс телевизија беа со граѓаните во Штип, Делчево, Пробиштип, Кочани, Македонска Каменица, Виница, Берово и Пехчево, каде со нашите камери е забележан граѓанскиот удел за поддршка и благодарност. Сплотеноста беше очигледна, но и гордоста со македонската полиција, која со дела покажа дека е подготвена да одговори и на навистина чувствителни ситуации, ставајќи го својот народ и татковината пред своите животи. Македонија и македонскиот народ благодари за нивната посветеност и пружа безрезервна поддршка. Според истражувањата на Балканската ромска унија, еден од најголемите проблеми со кои се соочуваат ромите, а кои се во подем во земјите од Југоисточна Европа, е проституцијата, која е неразвиена во балканските држави Романија и Бугарија. Токму на оваа, но и на други теми, Балканската ромска унија во октомври ќе одржи самит во Охрид. Згрижување на ромите кои немаат семејства е една од главните цели на дејствување на Балканската ромска унија, организација која како иницијатива започна да функционира од 2013 во 15 држави, од кои 10 од Балканот. Македонската ромска заедница во оваа мрежа има тројца своји членови, а меѓу нив има и представник од општина Делчево. Балканската мрежа ќе работи ширум сите земји што ги истакнав. Во Албанија ќе работи на проекти кои што се однесуваат за домување на ромите, имено за изградба и изгражување на роми кои што немаат семејства. Во Македонија, Романија и Србија ќе работи на организирање на професионални курсеви за занаетчество. Имено тоа ќе опфаќа обезбедување на економска поддршка на жените со изработка на специфични предмети од сапуни. Според истражувањата на Баром, еден од најголемите проблеми со кои се соочуваат ромите кои живеат на подрачјето кое го опфаќа Балканската ромска унија е проституцијата, која е најзабележлива во Романија, а со тенденција на зголемување во Бугарија. Од посетите што ги вршевме низ целиот Балкан и низ земјите учеснички во Балканската ромска мрежа, заклучивме дека во Романија најголем број роми се затворени во затвори. Имено така имаат проблеми со проституција, тоа се високи проценти, како исто така и во Бугарија. Еден од главните настани кои ги организира Баром, а чиј домакин во месец октомври ќе биде градот Охрид, е првиот Балкански ромски самит. Самит на кој учество ќе
ќе земат председателите и премиерите учесници од земјите кои се членки на мрежата. Инаку до крајот на годината оваа унија предвидува да отвори канцеларии во градот Едрене, Турција, како и во Брисел, Белгија. Финансиската поддршка на Баром е од УКИТ и ТИК, турски невладини организации. Во чест на Флоренс Најнтингел денес се слави Светскиот ден на медицинските сестри. Сестринството како најхумана професија и денес, исто како и во минатото, е неопходно и без неа лекувањето на болните не е возможно. Денешниот ден е повод да подсетиме на благородната мисија на медицинските сестри и дека Штип како центар на источниот регион бил расадник на првите учени медицински сестри уште во 20-тите години на минатиот век. Првата школа на некогашните југословенски простори е отворена во Белград 1921 година, во која инструкторки и директорки се ученичките на Флоренс Најтингел. Во таа школа се запишала Славјанка Влахчева и Слободанка Срцева. Со нив заедно била и Коца Петрушева од Велес. Друго по што Штип е познат на оваа тема е по тоа што досега меѓународно признание, тоа е светско признание за сестринство, добиле 5 македонки. Од тие 5, 4 се штипјанки. Прва добила Иванка Јовева Караѓозова, а втора е Славјанка Влахчева, потоа Цвета Хаджи Василева и на крајот Ленча Лајгоѓева. Каква е улогата на медицинската сестра денес? Носител на здравствената заштита се лекарите. Ние сме свесни за тоа. Меѓутоа, носител на здравствената нега, одговорноста за здравствената нега се медицинските сестри. Значи, работата во здравството е колективна. Работата во здравството е во склоп на еден синџир на луѓе. Во тој синџир силна карика се медицинските сестри. Колку ние како заедница им се одолживме на оние кои оставиле траги во здравството, не само во Штип. Ништо Штип на овие сестри не им се одолжил, а тие се афирматори на светско ниво. Барем нашето училиште треба да го носи нејзиното име. Во Штип медицинските сестри се организирани во Сдружение на медицински сестри, техничари и акушерки. Денешниот ден поради актуелната состојба во државата ќе го одбележат одложено, кога на 30 лице ќе им бидат врачени признанија и благодарници. Инаку на овој ден секоја година во Вестминстерската опатија во Лондон се одржува служба во која символично лампата од капелата на медицинските сестри се пренесува од сестра на сестра и се поставува на високиот олтар. Овој чин го символизира пренесувањето на знаењето од една медицинска сестра на друга. Истовремено во црквата во Хемпшир, каде што е закопано телото на Флоренс Најтингел, се одржува служба во првата недела по незиниот роден ден. Научно-стручна конференција со меѓународен карактер на тема состојби, предизвици и перспективи во воспитанието и образованието во Република Македонија ќе се одржи утре во Штип. На 30 научни трудови од македонски и бугарски експерти ќе бидат тема на конференцијата во чест на Денот на просветните работници. По повод 24 мај, Денот на просветните работници, Советот на општина Штип во соработка со Факултетот за образовни науки по трети пат организира научно-стручна конференција од меѓународен карактер на тема состојби, предизвици и перспективи во воспитанието и образованието во Република Македонија. Конференцијата ќе се одржи на 13 мај во Штип, во големата сала на општината. За сите учесници се обезбедени сертификати. На распишаниот конкурс се пристигнати вкупно 37 трудови, од кои 6 се од соседна Бугарија. Целта на конференцијата е да се согледаат состојбите во образованието во Македонија на сите ниво, почнувајќи од предучилишното, основното, средното, високото образование, да се разменат искуства, научни истражувања и погледи. Инаку за самата конференција би кажала дека предвидено е да се, како што кажав, е предвидено сертификати, печатење на трудовите, може да дојде да го следи од отворен тип, може да ја следи секој. На конференцијата учество ќе земат представници од сите нивоа на образовни институции, почнувајќи од градинките па се до факултетите. Истото е од отворен тип и може да ја следат сите заинтересирани граѓани. Започне уредувањето на втората платформа во коритото на Отиња. Инвеститор на градежните работи е Штипската локална самоуправа, која ги санира и тротоарите оштетени од неуспешниот проект на претходната општинска гарнитура за уредување на центарот на градот.
Втората платформа за паркирање, чија изградба започна во текот на денешниот ден, ќе биде изградена по истиот принцип како постоечката која се наоѓа од спротивната страна на коритото на река Отиња, со истите содржини и нагиб за истекување на атмосферските води. Предвидени се само неколку измени поврзани со сигурноста. Погледнато од двата моста, и од камениот мост, и од мостот од кај гимназијата, да имаме една рамномерна слика на двете платформи. На оваа платформа ќе се разликува само во тој дел што подпорниот зид на овој дел на платформата испред училиштето Ванчо Прке, бидејќи е срушен и тротоарот веќе водата го однесе. Значи овде, за разлика од другата, имаме изведба прво на подпорниот зид и понатаму платформата ќе биде на исти начин третирана со иста конструкција. Уште нешто слично со постоечката платформа е тоа што ќе има изброена места за паркирање. Ќе може да се паркираат 15 автомобили. Истовремено со изградбата на платформата ќе се уредува и местото за тротоар кој беше уништен кога започна реализацијата на проектот на претходниот градоначалник на општина Штип за реконструкција на плоштадот Слобода и неколкуте платформи. Поради бавното работење на тогаш избраната бугарска фирма Кибилд, актуелниот градоначалник примариус магистер Илчо Захариев го прекина договорот и со фирмата изведувач и со Светска банка. Од тогаш до денес остатоците од започнатите платформи на кејот на реката Отиња во централното градско подрачје беа рак рана, која самиот Захариев ја отстрани. Првата платформа делумно е изградена со средства од околните предпријатија. Оваа ќе се финансира од буџетот на општината. Финансирањето е на општината, оваа платформа е доста поскапа, бидејќи подпорниот зид има некаде околу 80.000 евра. Во зависност од финансиските можности на општина Штип, Наџинска најави дека е предвидено да се заврши и третата платформа во непосредна близина на Стопанска банка. Комисиите за еднакви можности во општините ќе имаат обврска за контрола на општинските буџети во поглед на тоа дали во нив е застапен концептот на родова еднаквост. Процентот на жени во органите на одлучување расте, но се уште е помал од бројот на мажите. Членовите на Комисијата за еднакви можности одржаа седница на која што имаше точка за разгледување на извештајот за работата на координацијата за еднакви можности. Новина на оваа комисија ќе биде да го разгледува буџетот на општината. Комисијата за еднакви можности во идниот период покрај редовните програми од училиштата и градинките кои што ги разгледува и секако извештаите од аспект на родовата еднаквост, ќе има обврска да го разгледува и буџетот кој што се донесува на општината и да види дали значи концептот на родовата еднаквост е вметнат во самиот буџет на општината. Во однос на родовата еднаквост можеме да кажеме дека Штип е град во кој што секако законската норматива е задржана за учество на жените во телата на одлучување, во органите, потоа на раководните функции. Значи тоа е законски минимум е 30%. Искуството покажува дека жените мораат на некој начин да се изборат за позицијата во општеството. Сепак законската регулатива обезбедува целосна рамноправност на мажите и жените. Вест од културата. Промоција на својата прва стихозбирка насловена Од спротива најавува авторот Ванчо Накев од Штип, кој живее и твори во Норвешка. За македонската публика веќе е подготвена и неговата втора стихозбирка. Утре вечер во Дом на млади Штип со почеток од 19 часот и 30 минути ќе се одржи промоција на стихозбирката насловена Од спротива, чиј автор е Ванчо Накев. Ова му е прва стихозбирка и истата содржи 54 песни, кои се поделени на два дела. Песните се лични, изворни песни со многу голема непосредност. Дел од песните се создавани од пред 30 на години, а дел се создадени од неодамна и представуваат спој на ликовното и книжевното. Секако, бидејќи пред се подолго време немам работено на ваков проект и беше предизвик, а пред се творештото на Накев е доста искрено, доста спонтано и полно со експресија и многу близко до она што јас некогаш, па дури сега се уште работам во експресионизмот, така да мислам дека успеавме да на некој начин создадеме еден спој меѓу ликовното и книжевното. Стихозбирката Од спротива што ќе биде презентирана пред јавноста со промоција утре вечер во рамките на програмата на Домот на младите во Штип
е резултат на една дружба на Ванчо Накев, Кирил Казанджиски и мене, која што трае од времето кога Ванчо Накев беше член на драмското студио, подосна студент на Скопската академија за театар и филм. Авторот Ванчо Накев најавува нова стихозбирка која се очекува наскоро да излезе од печат. Земјотрес со интензитет од 7,1 степени според Рихтеровата скала регистрирана на територијата на Непал, покажуваат податоците на Европскиот медитерански сеизмолошки центар. Непалската армија спасила 117 лица од 3 оддалечени планински села, северно од главниот град Катманду, меѓу нив има и 2 американски државјани. Стотици мигранти напуштени во отворено море од шверцерите пристигнаа во Индонезија во последните 2 дена, но околу 6.000 мигранти од Бангладеш и Мјанмар се уште се на море во преполни дрвени чамци. Индонезиските власти не им дозволуваат да се приближат до брегот. Според миграцијските службеници и активисти, сиромашните во морето доживуваат недостиг од храна и свежа вода и се во голема опасност. Полицијата во Чиле конфискувала пратка со 822 килограми кокаин, сокриени во камион во дрвена граѓа, што на граничниот премин пристигнала од Боливија. Дрогата била распоредена во пакети од 130 до 150 грама завиткана во алуминиумски фолии и премачкана со смола, за да се залажат полициските кучиња. Денес во спортската сала Јордан Мијалков во Штип се одржа еднодневен турнир за деца со посебни потреби Кежо 2015. На турнирот учество земаа екипи од Кавадарци, Неготино и Штип. Настанот го отвори градоначалникот на Штип Илчо Захариев. Ова е трета средба по ред во која учествуваат децата со посебни потреби. Општина Штип по трет пат го организира турнирот за ученици со посебни потреби Кежо 2015 под мотото "Дозволи ми да победам, ако не победам, поддржете ме да бидам храбар и да се обидам". На овој турнир учество земаат ученици од општина Штип, општина Неготино и општина Кавадарци. Спортот е многу важен за овие дечиња. Преку ова тие се дружат меѓу себе и се развиваат, потврдуваат од невладината организација Порака од Неготино и училиштето од Кавадарци. Значи спортот е доста важен за нив, ние доста работиме на нивните способности и потикнување на нивните способности. Тоа може да се види преку овие спортски активности што се организираат. Така да задоволство ни е што секоја година, еве трета година поред, значи присуствуваме на турнирот во кошарка и во пинг-понг Кежо и можеме да го потенцираме тоа што го работиме кај нас во дневните центри. Тие многу влијаат. Јас сега да ви кажам голема благодарност до општина Штип што не канат веќе по трет пат. Традиционално стануваат овие игри за оваа категорија на деца. Право да ви кажам, цела година децата зборуваат за овие игри и со нетрпение очекуваат кога повторно ќе дојдеме ние во Штип. Децата срекни и задоволни од ова дружење, кои велат дека идва и го чекаат денешниот ден. И баш ми е мило, мен ме и интересно. Најмногу ми е интересно за и кошарка. На денешниот турнир, децата со посебни потреби се надпреваруваа во категоријата кошарка и пинг-понг. Денес ке се одигра реванш над преварот во полуфиналето во Лигата на шампионите помеѓу екипата на Бајерн Минхен и Барселона. Германскиот првак Бајерн Минхен на денешниот полуфинален реванш над преварот фудбалската Лига на шампиони ке има тешка задача да постигне предност од 3:0 на Барселона од првиот меч, но и да го задржи нападот на гостите. Барселона има добра одбрана која во последните 7 меча во сите надпревари нема примено ниту еден гол. Бајерн, кој има проблем со многумина повредени играчи, ќе мора да се чува од јужноамериканското трио Меси, Неймар и Суарес. На надпреварот на Камп Ноу екипата на Барселона го совлада Бајерн Минхен со 3:0. Покрај тоа што екипата на Бајерн имаше негативен резултат, сепак тие не планираат лесно да се предадат. Во второто полуфинале, утре ќе се сретнат екипите на Реал Мадрид и Јувентус. Со вестите од спортот завршува и дневникот. Повеќе информации на веб порталот kanalplus.mk. Ви благодарам на вниманието, имајте пријатна вечер.